Gunnaren! Aber wir sind da groß niemand allein. Боже, ние техничка поддршка тука се снимаа све ова. Ова све го мести леве и суди све ме, хеј. Ало, техничка поддршка, оператор Зоран, овој разговор се снима, повелите. Ало, ало, Горде, ти си? Ало, мислим дека сте го грешиле бројот, госпоѓо. Овде е Зоки, ама мислам дека не е овој Зоки што го требаш. Хеј. Кај отиде вебо, веј? Куно на неј?